Макфест 2012. Наступуват Емил Арсов. Нека биде по твое, ме лажеше за се, ама пак сум на свое. Нека биде по твое, а може крив сум и јас, ти дадо все што е мое. Нека биде по твое, во право си за се, о мене не знаеш кое. Нека биде по твое, ма нека биде што биде, ти си сонцето моје. Нека биде по твоје. Денис Мурат. Лажи ме, јас ти верувам и се правам дека ништо не приметувам. Лажи ме, умејам како никој друг до сега да те излажам, да те излажам. Мартин Мила. Твоја лик е живот навика, една преградка срце забива. Тогаш буден сон или сонувам, мојот живот на гради заспива. Но кога нешто ќе излезе на миг, очи гледамо страх на созени. Нешто лошо е ме погледнуваш, тато тука е пак ми заспиваш. Мила, мила. Пием. Кажи ми, кажи како да те пронајдам. Си требаш ти, ми требаш очи да ми отвориш. Постои, патно не можам да откријам. Каде си, кажи ми. Томас. Милион причини имаш да ме оставиш. Почувствувај го ритамот.